Вечерва Централниот одбор на ПОДЕМ донесе многу значајни одлуки по повод претседателските и предвремените парламентарни избори. Донесе одлука за формирање на Централен изборен штаб на ПОДЕМ, потоа за формирање на општински изборни штабови во сите 53 општински организации на ПОДЕМ и како многу значајна одлука е што Централниот одбор заедно со претседателите и раководствата на општинските организации донесе одлука за поддршка на кандидатот за претседател на Република Македонија, господинот професор доктор Ѓорѓе Иванов. Организирани сме на ниво на цела Република за поддршка, ваквата поддршка и сметаме дека ПОДЕМ ќе има значаен допринос за освојување на оваа победа за претседател на Република Македонија во првиот или вториот изборен круг. Многу значајна одлука е исто така одлуката за припојување на една нова партија во нашата партија. Тоа е партијата на Републиканска алијанса, која партија, само да споменам дека на претходниве локални избори имаше кандидат за градоначалник на град Скопје и која освои повеќе илјади гласови. Таа партија, значи, комплетно преминува во нашата партија, згаснува како партија понатаму и, што е многу битно, ги прифаќа комплетно статутот на ПОДЕМ, платформата на ПОДЕМ и програмските определби на ПОДЕМ. Со тоа сметам дека ПОДЕМ ќе биде веќе многу порелевантна партија од она што беше досега во Република Македонија и ќе значи како поголема политичка партија во одлучувањата на позначајните моменти при донесувањето на законската регулатива во Република Македонија. Сметам дека најсреќни ќе бидат граѓаните со нашата политичка партија, кои граѓани ги доживуваме како наши сограѓани на ниво на целата Република.